Здравствениот дом во Берово набави нови современи апарати за подобрување на здравствените услуги за пациентите од Крајниот Исток. Со новиот еходоплер се воведува нова метода за доплер на крвните садови и ехо на срце. Метода која што со новиот апарат во регионот од четирите општини од Крајниот Исток ќе се врши единствено во Берово. Во здравствениот дом ја завршивме 2015 година со купување на медицинска опрема. Медицинската опрема се состои во нов екодоплер за ехокардиограф, кој ќе можеме за прв пат нова метода ќе воведеме во здравствениот дом со почнување на овие доплер на крвни садови и ехо прегледи на срце. Вториот апарат, кој што исто така е единствен во регионот, е апаратот за тумор маркери, кој по завршувањето на тендерската постапка за набавка на реагенси ќе започне со работа и ќе биде ставен во функција на сите граѓани од Крајниот Исток. А во лабораторијата, биохемиската лабораторија, набавивме нов апарат за тумор маркери, кои за прв пат ќе почнеме да ги работиме од 2016 година и ќе почнеме да работиме тироидните хормони. Сега сме во фаза на набавка на реагенсите кои ни се неопходно потребни, оти имавме само определена со апаратот земени реагенси за да видиме пробната работа. Фактички до сега пробна работа, а од сега ќе почнеме во редовна работа за сите пациенти. И новиот еходоплер и апаратот за тумор маркери, здравствениот дом во Берово ги набави со сопствени средства.